добри луѓе, односно среќен ви ден, среќни луѓе. Екипата на Алфа телевизија Државна алтарија на Македонија денес пристигна во градот на виното Неготино. Не знам дали се знаеле, неготинчани сигурно знаат, но еве сите да то знаеме, да слушнеме, како всушност Неготино го добил своето име. Го добил името по древната античка населба Антигонеја, која што македонскиот владетел Антигон ја основал уште во 3-тиот век пред нашата ера. Гледате за колку долга историја станува збор. Но денес имаме овде друга мисија, тоа е да создадеме нова историја, односно овде дојдовме на главниот плоштад во Неготино, да го откриеме, пронајдеме денес најсреќниот неготинчанец, односно неготинчанка. Токму на овој плоштад се наоѓа Корзо, продажното место на Државна алтарија на Македонија, така што сега ќе се упатиме натаму во потрага по случаен минувач, наскоро среќен добитник. Да, плоштаде, што значи ова, предпоставувам дека луѓето овде си се собираат, редно и културно да им кажеме добар ден, убав ден на сите. Ние сме Алфа телевизија Државна алтарија на Македонија, па дали некој од вас ќе сака да се испроба среќата? Не треба ништо да вложите, може само да добиете, поточно добивате грепки. А што има на нив? Тоа не знам. Кој би сакал од вас? Ајде, господјо, зошто да не? Ајде. Не, оставете ги и работите, ако може некој да ви ги почува. Пријателки сте сите заедно тука? Сестри, уште повеќе. Одлично, тогаш сестрата ќе ви ја почува чантата, јас да ве озвучам, за да ве слушне цела Македонија. И потоа да се запознаеме. Јас сум Искра. Јас сум Ристена Младенова. Како, извинете? Ристена Младенова. Ристена? Да. О, колку убаво име. Да. Предпоставувам овде често се доаѓате на плоштадот, често, така? Јас сум личен асистент на лице со попреченост. О, колку убава, хумана работа имате. Видов да Црвен крст? Да. Многу убаво. Дали ќе ви дозволат да ве украдеме на 5 минути? Немат против. Ќе ни ја пуштите, Ристена, така? Ви благодариме. Одиме на кај продажното место на Државна алтарија на Македонија, односно Корзо. Да. Јас кога го најавив Неготино, реков градот на виното, дека се наоѓаме овде на главниот плоштад. Што друго што можеме да кажеме? Гледам дека во моментов многу се гради, што во принцип е убаво. Да, точно. Што се гради, што се реновира? Проект е, барем колку што сознав. Јас мислам и општо, сите тука сме секојдневно, значи проектот е за кружен Кружен тек, да, се прави. Побргу ќе се циркулира, ќе се реновира. Тука мислам така, општо плоштадот, кружен тек ќе се промени. Да ве прашам, дали Подобра насока што видите за имена. Дали овде често пати знаете да се испробате среќата? Дали Па ретко да ви кажам. Да. Но еве сега ќе се ја пробаме, така? Да, може. Ајде да влеземе овде, да видиме за какво и колку среќно место всушност станува збор. Предпоставувам дека се познавате. Ова е Бетик, ова е Ристена. И јас, Бети, да ве потпрашам пред Ристена да си ја испроба својата среќа. Централно место, најстрог центар на самиот плоштад. Колку е ова омилено место на оние кои што сакаат да се испробаат среќата? И грепки, и лото, се купува, така? Најголемата добивка овде која е? Односно, што се овде има паднато? Па има и кола, седумка на лото, скутер, парични добивки. Седумка на лото, токму овде, значи кога сме гледале по телевизија дека седумката паднала во Неготино, всушност тоа било токму ова место. И автомобил, и ова било најнеодамна, пред 2 недели кога што разбрав, скутер, од Урбан, така. А денес со Ристена што ќе гребеме? Што да пробаме денеска? Што ќе предложи? Кога што разбрав, милионер, така? Милионер. Имате искуство сепак. Иако рековте дека не многу често, ќе ви подобјасниме. На речка. Еве, милионер ви дават, вие си одберате еден милионер, да. Дотше. Па и воопшто не е лошо да ви кажам милионер, значи милионерка ќе си станете. Еве, чисто вака информативно да видиме, има многу парични награди, но главните се 8 пати по милион, тогаш е милионер, а мега милионер е 2 пати по 10 милиони денари. Да. Се што треба е да имаме 3 исти полиња, така?
Си ги гребеме лека по лека, едно по едно и ќе видиме што ќе ни падне, така? Точно. Повелете наваму, јас само да побарам некоја паричка, гребалка. Ете со паричка. Ти не брза ме ниде. Повелете, застанете си овде. Овие Ете, сите, значи така. 3 треба да има. Три треба исти, са така? исти, да. Може да е влогот, може да е нека друга парична награда, а ние си како би сакале да сме или милионер или мега милионер. Доволно е милионер, така. Секако. Да бидеме скромни. Да бидеме скромни. Во случај на некое милионче, што ќе направи Ристена? Или уште не сме размислували? То нели го викаме на нероден Петко капа да му кроиме, ама од друга страна па би требало убаво да си имаме план ако добиеме, нели? Секако и план има секогаш викат за овој ке сума на пари, мислам, огромна или како да кажам. Ама добро, па не мора да ја откриеме тајната, така? Впрочем, ваша работа си е. Со тоа што сестра ви бидејќи ги чува сега работите, сигурно ќе земе некој делче и таа. Што е добро са. А таква сум, да, Да? кажам, А ако што? унапред еве сум размислувала, ако добијам да речем, одма размислувам на кој би да. Да, прво што тоа ви е. Тоа мислам. Значи тоа најмногу вас ве усреќува да дадете на друг. Да, усреќува. Мгм. Добро, секој си има своја дефиниција за среќа. добро, сега нормално, Ете, тоа е али- ваша, да. Во обзир земаш, значи, ето, нема то нешто да се даде на... Па убаво е чувството, не? Да, чувството, да. Да. Кој ќе насмееш некого, кој ќе усреќиш, некогаш доволно е денот да му го разубавиш. Да, до каде сме сега да видиме ние? Си се замоабитивме, а да, главното го заборавивме. Што гледаме сега за сега? Ова е мега милионер, така, ова е милионер. Дали имаме две исти? Милионер, нели? Ако не успееме да видиме, ќе го дадеме на Бети, на компјутер си проверува, бидејќи често пати знаеме некоја нуличка да не доизгребеме и всушност да испадне Добро, добитна, тоа да е- мислиме дека не е добитно. Нема, значи. Ги изгребавме сите. Сите, да. Тука е 100, тука е милионер, тука Да. е 500. По се изгледа ништо. Нема нели? ништо. Без грижи имаме уште овде. Да, Добро, окей. да. Сега ние сам да си провериме. Да. Кај Бети. Бети вака нам ни личи дека нема, Добро, ајде за но ајде ви да си проверите, дај еве паричкава да ви ја вратиме. Што вели компјутерот? За жал, Безобразен. среќа нареден пат. Срам да му е. Срам да му е. Затоа повеќе верувам на луѓето колку на компјутери, да. Но тоа не е се. Секако дека до овде овкав пат не истеравме потоплово само за една гребка. Ова си ги добивате 7 гребки, 7 гребки калинка со парични награди. Главната награда е 700.000 денари и си ги земате со себе. 7 за секој ден по една, а после вие одберете на кого давате, што давате, како давате, тоа се лично ваша работа. Јас многу ви благодарам, многу ми мило што ве запознав. Ови и мене ми е многу мило Да. што го запозна вака живо, пратам емисија наши. Се знам дека ве чекаат, дека и то како сте им од помош. Се. Ве поздравувам уште еднаш. поздрав Вас, до поздрав и и до до вас. Најубаво. Пријатно. Поздрав и до Бети, еви Бети и мавка на нашата публика, а ние сега се префрлуваме во студиото да видиме кои тројца наши гледачи денес ќе имаат најмногу среќа.